Во ова издание на Newsflash ке гледате. Путин прогласи победа во Луганск по повлекувањето на Украина. Што добива, што губи Северна Македонија со францускиот предлог? Аналитичарите сметаат дека не треба да се брза со конечниот одговор. Како влијаја иглениците сателитски интернет терминали од Starlink на Илон Маск во Украина? Останете со нас и ќе дознаете. Поздрав од Вашингтон, ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски јазик, јас сум Јованчо Наумовски. Британското министерство за одбрана денеска соопшти дека очекува Русија да ја искористи истата тактика во провинцијата Луганск, што ја примени за да ја завземе практично целата источна Украина, додека се обидува да ја контролира провинцијата Донецк и да ја постигне својата цел да го задржи целиот регион на Донбас. Битката за Донбас се карактеризира со бавни стапки на напредување и масовно ангажирање на артилеријата од страна на Русија, се вели во сообштението на Министерството. Борбите во Донецката област, речиси, сигурно ќе продолжат на овој начин. Рускиот председател Владимир Путин прогласи победа во понеделникот во провинцијата Луганск, додека украинските војници се повлекуваат последното упориште во градот Лисачанск. Украина соопшти дека руските сили сега се обидуваат да напреднуваат кон Сиверск, Федоривка и Бахмут во регионот Донецк, кој половина е контролиран од Русија. Руската армија има огромна предност во огнена моќ, велат војните аналитичари, но нема некоја значајна супериорност во бројот на војниците. Украина се надева дека ќе се спротистави на рускиот напад во Донбас со тековното снабдување со муниција од западните земји, вклучително и од САД. Зеленски во своето вчерашно видеообраќање рече дека на неговата земја и е потребна економска помош за да започне обнова, иако борбите продолжуваат. Предходно во понеделникот Зеленски зборуваше преку видеоконференција во Швајцарија, фокусирајќи се на она што ќе биде потребно за обнова на Украина. Реконструкцијата на Украина не е локална задача на една нација, рече тој. Тоа е заедничка задача на целиот демократски свет. Украинскиот премиер Денис Шмихал на двоневната конференција која започна во понеделникот изјави дека закрепнувањето на Украина веќе се проценува на 750 милиарди долари. Различни мислења предизвика во македонската јавност францускиот предлог со кој треба да се тргне бугарското вето и со тоа да отпочнат преговорите на Северна Македонија со Европската Унија. Што се добива, што се губи со францускиот предлог? Аналитичарите сметаат дека не треба да се брза со конечниот одговор. Нашиот колега Мики Трајковски од Охрид разговараше со нив. Што добива, што губи Северна Македонија со францускиот предлог, кој е основа за тргање на бугарското вето и отварање на пристапните преговори за членство во Унијата. Димитар Николовски, извршен директор на Центарот за европски стратегии Евротинг, вели дека најголемиот отпор против предлогот е по прашањето на вклучување на историските прашања во преговарачката рамка. Тоа можеме да го согледаме. Кога ќе го видиме тој втор протокол кој се уште не ни го покажуваат. Не сум баш најсреќен со одлуката на владата како дозирано да не ги објавува информациите и тоа клучните информации во врска со ова. Така, значи би сакал да ги отворат сите карти, да дадат некои подобри објаснување за тоа како тие го разбират овој предлог, да го, значи да го изанализираат по-детално. Дури потоа да има еден многу поширок консултативен процес. Екс-амбасадорот Ивица Боцевски вели дека земјава губи се со францускиот предлог. Та добива мачка во вреќа, односно добива многу повеќе од една неизвестност, добива еден долг период на малтретирање од страна на Бугарија. Малтретирање кое што оди по линија на сите оние идентитетски, културни, историски и други права за които македонскиот народ си има изборено за време на Втората светска војна. А за сметка на тоа не добива ништо. Не треба да се брза со донесувањето на конечна одлука. Премногу е големо прашањето и премногу енергија си има вложено во него за да се донесе брзоплет одлука, вели Николовски. Не сум среќен со тоа дека се создава тоа чувство на итност, take it or leave it, земи или остави сега или никогаш. Не мислам дека ако не се донесе сега одлуката или ако случајно биде одговорот не од наша страна, дека готово ќе пропадне целиот процес на европските интеграции. Затоа што сепак од нас се бара многу повеќе одстапки од колку од Бугарија. И Боцевски вели дека брзањето никој не може да го разбере. Нашата влада треба да го одбие предлогот,
не само да го одбие предлогот, туку треба да го поништи предлогот, да го уништи предлогот, да го воопшти да не постел. После тоа, редно е да идеме на избори. Потоа, новата влада, со еден јасен демократски легитимитет, поаѓајќи од едногласно усвоената резолуција на Македонското собрание околу позициите на Македонија визави спорот со Република Бугарија, седне повторно со институциите на Унијата, со институциите на Бугарија и да се избори за јасна и гласна рамка за преговори која што ќе биде исклучно фокусирана само на европското законодавство без било какво задирање на македонскиот интернет. Николовски препорачува дека граѓанското општество може да помогне со конкретни чекори и совети како би изгледал тој процес. Според председателот Пендаровски, јазикот и идентитетот не се загрозени, јоти не е точно дека историјата ќе биде услов во преговорите. Од Дохрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Распоредувањето на илјадници сателити од Starlink на Илон Маск со интернет во Украина беше од голема помош за земјата во незината борба против Русија. Со губење на копнениот интернет поради конфликтот се разбира, овој вид на интернет се покажа како корисен. Еве како. Сателитскиот интернет на Starlink е корисна алатка како резерва кога интернет мрежите на Украина се прекинати. Направени од компанијата на Илон Маск, SpaceX, овие преносливи врски до интернет беа испорачани во илјадници единици во Украина. Тие се користат за координирање на артилериски оган и управување со беспилотни летала, но исто така и за користење на видеоповици од компанијата Zoom. Првите терминали на Starlink беа активирани во Украина на 26 февруари, само два дена по почетокот на војната. Според вице-премиерот на Украина, Михајло Федоров, само во Чернихив биле уништени повеќе од 10 километри кабелска комуникација како резултат на војната. Локалниот провайдер успеа да го врати пристапот до интернет со само еден терминал на Starlink. Според Тод Хемфрис, истражувач од Универзитетот во Тексас, кој се консултирал со SpaceX, денес работат над 14.000 терминали на Starlink низ Украина. Хемфрис вели дека терминалите Starlink се од витално значење, бидејќи мрежата на Украина е нападната од Русите. Од почетокот на војната Русија покажа голем интерес за прекинување на комуникацијските линии. Тие ја започна војната со хакерски напад на терминалите Viasat низ Украина. Всушност нивниот напад ги погоди и терминалите на Viasat низ Европа. Руски хакери се обиделе да ги нападнат и терминалите на Starlink, се вели во изјавата на Маск во мај, но нападите биле неуспешни. Излегува дека способноста на Русија да ги лоцира терминалите Starlink, дури и они активните, е многу под она што го очекувавме. Терминалите Starlink имаат и цивилни апликации. Украинците користат Starlink за основна Wi-Fi конекција. Според Политико, украинскиот председател Володимир Зеленски исто така користи интернет на Starlink за објавување на витални информации, како и разговори со светски лидери преку Zoom, вклучувајќи го и францускиот председател Макрон и американскиот председател Джо Бајден. Украинците исто така користат Starlink за објавување фотографии и видеа од она што се случува во земјата, спротивставувајќи се на тврдењата на руската пропаганда. Комуникацијата во овој момент е многу корисна и му овозможува на луѓето да разберат што е вистина. Американската влада поддржува обезбедување терминали Starlink за Украина, додека Американската агенција за меѓународен развој соработуваше со SpaceX за транспорт на околу 5000 терминали на Starlink во Украина. И тоа беше се за денес. Го гледавте News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Јованчо Наумовски од студиото во Вашингтон. Имајте убав ден. Пријатно. Thank you.